неприсватливо е дека овој во последните неколку минути овој го губиме над преворот, неодговорност кај одредени играчи, поготово кај Оса кој прави кардинална грешка при резултат 2-1 за нас. Овај му се случува повторпа, значи она пријателска среда со ФК Белград не е извлекол поука и тоа е погубно по нас. И кај третиот гол морам да кажам дека овај на 2-1 ја заселив одбраната во последните 7-8 минути со Бојович и да нема овај таква комуникација и да бидат одма до играч у дуел да дозволат едноставно да го примеме тој трет гол, е, стварно овај немам зборови, значи опуштеност и неодговорност. И на крајот морам да кажам и да им честитам победа на Металург денеска, стварно сака покажа како треба да се бори за боите на клубот и мислам дека овај некои играчи треба да се замислат сериозно за понатака дали воопшто ќе добијат шанса кај мене. Можем да прашам. Степанович може да започне клубот. Добро, имав овој и повеќе тактички замисли и од таа причина. Иначе овај јас се одлучив Степановиќ да штира пенал, не он сам. Да, ако мислите дека го заврти над преворот, знам кој може да го заврти и затоа и го овај чував за второ полувреме. Меѓутоа не очекував дека не очекував дека во првото полувреме ќе направи овај преднос Металург. Јован Костовски доби црвен картон, можеби неоправдан. А добро, видете, не би го коментирал судењето, а ако при не судењето него постапката на играчот. Па добро, тоа беше еден дуел каде што е процена на судијата, значи скроз на спротивната страна, дали е тоа за црвен картон или не, тоа е одлука на судијата. Меѓутоа, ако веќе овој досуди пенал и тоа е очигледен овој црвен картон, значи мораше да реагира судијата при овој досудување на пеналот за нас, а исто така не досуди чист класичен пенал кога беше овој влечен Јован Костовски, значи во 16 метра нема преднос. Значи е пенал. И мислам дека овој главниот судија не оштети овој во два наврати. А тоа е доволно овој да ги вратите во живот и така одлична овој екипа и добри играчи на Металург. Хвала многу.